Вработените во железницата и се заканија на владата. Ако платата доцни и овој месец, целиот сообраќај ќе биде запрен. Ваквото писмено предупредување синдикалците го испратија до владата и ресорното министерство. Укажуваат дека кај вработените има револт и во секој момент може спонтано да се организираат и да ги запрат возовите, без притоа да биде најавен штрајк. А доколку дојде до тоа, синдикатот ќе нема ниту контрола, ниту одговорност. Овој револт особено се засили откако вработените од инфраструктура, дури и по вчерашните притисоци кај раководствата, денес ја примија мајската плата. За разлика од нив, вработените во МЖ Транспорт платата ја примиле неколку дена пред нив. Во писмото што го упатија до владата велат, со ваквиот непопуларен гест се прави раздор меѓу вработените во двете предпријатија. Иако Транспорт и должи на инфраструктура 2 милиони евра, поради што компанијата се соочува со блокирање на сметката. Исплатата на платите во инфраструктура е зависна од тоа, дали може Транспорт ќе им префрли дел од парите, што е нејзина законска обврска. Инаку досега железничарите неколку пати запираа возови за да си обезбедат плати.